Почна изградбата на експресниот пат Штип-Кочани. Багерите веќе започнаа со пробивање на трасата од правец на Три чешми кон Кочани. Експресниот пат од Штип кон Кочани ќе биде со должина од 28 километри и ќе има четири ленти. Инвестицијата изнесува 21 милион евра. Пари обезбедени преку кредит од Европската банка за обнова и развој. Патот Штип-Кочани е еден од најлошите во регионот и место на голем број сообраќајни несреќи, од кои многу со тешки последици. Баш због тие сообраќајки, баш због тие сообраќајки треба ново да се направи. Сево ова би требало да се превенира со подобрување на условите за возење. Па, предности се што ќе има помалку сообраќајки, ќе има протокот на возила ќе биде побрз и патниците ќе бидат посигурни. Тоа е една најдобра гаранција и за шоферите, и за патниците, и за целиот сообраќај. И избегнуваат се селата, избегнуваат се тие кривините. И тоа е, затоа што има и доста кривини таму кај некако е понесигурно. Кога се осетли возило од другата страна, кога идеш на кривината, ти тогаш и губиш и контролата многу, многу не можеш да, ако малку, нели, не внимаваш, лоша состојба. Првата делница од патот би требало да биде готова најдоцна за две години. Освен овој, во план е да се гради и експресен пат Штип-Радовиш, а во завршна фаза е и експресниот пат Велес-Кадрифаково. Во фаза на изградба е и автопатот Штип-Миладиновци.